Според енергетскиот извор, осветлувањето во градината може да биде со електрична енергија, соларно или со жив оган. Електричното осветлување на 220 волти е масовно распространето. Неговата главна предност е силната осветленост која овозможува подобра прегледност. Од друга страна, сепак, тоа е енергетско, бара каблирање во градината, а истовремено постои и опасност од струен удар, особено на влажни и мокри места. Негова алтернатива, присутна одамна во земјите на Запад, е нисковолтажното осветлување во градината. Таа исто така има потреба од напојување од електричната мрежа, кои обично напојуваат халогени светилки или LED диоди. Веќе неколку години се поголема популарност имаат соларните светилки. Главната предност е дека светат преку акумулирана сончева енергија, односно без трошок на електрична енергија. Друг нивен плюс е дека имаат најлесно инсталирање, без кабли, трансформатори и слично. Кај нив не постои опасност од струен удар, имаат и релативно лесно одржување, особено чистење на сончеви панели. Соларните светилки се вклучуваат сами. Се разбира, и соларните светилки имаат недостатуци. Потребно им е интензивно и постојано да бидат на сончева светлина околу 8 часа на ден, што автоматски ги прави неприменливи во облачни и денови со дожд, како и во зимскиот период. Масовно се продаваат соларните светилки и имаат едно светло, со кој тие не осветлуваат, туку означуваат, например, патеки и слично. Постојат соларни ламби со повеќе LED диоди кои во комбинација со поквалитетни соларни панели и батерии даваат значително подобри резултати во однос на силата и време траењето на осветлувањето. Главниот потрошен материјал на соларните светилки се акумулаторот и батериите, кои треба да бидат сменети по крајот на нивниот живот, обично по една до две години. Од древни времиња, човекот го користи огнот за грејење и осветлување. Оваа традиција во градината применува во форма на факели, свекници и фенери, кои со својот жив оган носат романтика и комфорт. Нивното светење исто така е и декоративен ефект. Живиот оган без надзор може да биде и пожароопасен. Според бојата, ламбите во градината може да бидат едноцветни, обично емитуваат бела или сина светлина или мултибоја. Од повеќе бојните, најмногу актуелни се оние кои најчесто го следат редоследот на боите на виножитото. Што осветлување да изберете, треба да го адаптирате на специфичноста на вашата градина. Например, ако имате статуа, може да осветлите директно фокусирано на неа. Патеките да ги обележите со фенери, факели или вкопани месечини за земја и така натаму. Крајната цел е резултатот да биде таков, што вашата градина вечер и ноќе да ви се допаѓа не помалку отколку на дневна светлина. Кога избирате осветлување за градината, задолжително треба да проверите дали на пакувањето или на самото осветлувачко тело е поставено ознаката IP44. Таа ознака IP, т.е. International Protection, и бројките го покажуваат степенот на заштита на светлината од телото од навлегување на туѓи тела и вода. Откако ќе изберете и купите соларни светилки, треба да бидат оставени на директна сончева светлина минимум 8 часа, за да се вчита целосно акумулаторот со батериите. Добро наполнетата светилка обично свети околу 6 до 8 часа, откако ќе се вклучи автоматски со падот на самракот. Редовно чистете ги сончевите панели од површински нечистоти. Во зимскиот период, најдобро е соларните светилки да бидат исклучени и прибрани до пролет. Гледај Гарден Клуб за доброто на твојата градина.